почитувани представници на медиумите. На самиот почеток би сакал да им се заблагодарам на илјадниците жители на општина Прилеп, кои со своето присуство на промоцијата на мојата изборна програма го дадоа својот придонес во севкупната величествена атмосфера во универзалната сала во нашиот град. Ако до завчера некој се уште се сомневаше во исходот на престојните локални избори, веќе со сигурност можам да кажам, после 24 март 2013 година, нашиот сојуз за еднината ќе ги даде новиот градоначалник и мнозинството од 27 члени од состав на Советот на Општина Прилеп. Победуваме! Драги мои сограѓани, ви ветувам целосно исполнување во предвидените рокови на сите проекти, со кои Прилеп ќе стане достоинствено место за живеење на сите. Мораме да ја намалиме невработеността во општината, која достигна над 40%. Всушност, во целата наша програма, како црвена нишка, се мерките и проектите за нови работни места. Имаме решенија за невработените педагози, доктори, правници, економисти, инженери и други. Ветувам, 5000 нови работни места. Проектите како целосна гасификација на Прилеп и 500 микроакумулации го гарантираат тоа. Со проектите за индустријски зони, со целосна инфраструктура во Старо Лагово и Бегова Ливада, за кои веќе имаме изготвено детални урбанистички планови, ќе го засилиме локалниот економски развој. Имаме проекти за Обштински центар за изучување на занаети, а ќе дадеме и даночни олеснувања за занаетчиите. Ќе основаме бизнис стартап центар, ќе ги помагаме малите семејни бизниси и ќе основаме фонд за изготвување европски проекти, со што ќе овозможиме уште работни места и вработување. За сите овие проекти имаме конкретни датуми за реализација и нивна финансиска конструкција. Ќе создадеме услови за вработување во реалниот сектор. Ќе ги поддржиме домашните инвестиции, а ќе привлечеме и странски. Го имаме Мариово како најголем ресурсен центар. До максимум ќе ги искористиме домашните ресурси. Мораме и ви ветувам дека ќе го подигнеме стандардот на живот во Прилеп. Заради сето ова, ве повикувам да го заокружите бројот 42. Време е за развој, прогрес и нова вистинска европска иднина на нашата општина. За крај, ја користам приликата и го повикувам на јавно медиумско соочување до сегашниот градоначалник на Општина Прилеп со аргументи, факти и проекти да ја споредиме нашата визија за еднината на нашиот град. Ајде соберете храброст и на овој начин да им го олесниме изборот на Прилепчани. Ви благодарам. Е победничкиот број за Прилеп на следните локални избори за кандидатите за градоначалник и за советничка листа.